Во моментов се ангажирани полициски службеници од Оддел за специјални полициски операции, Оддел за форензички испитувања, хеликоптерска единица, антитероризам, Оддел за криминалистичко разузнавање и анализа, криминалистичка полиција и други. Се постапува во координација со Министерство за здравство и Центар за управување со кризи. Увидот го води тим од јавни обвинители, а Одделот за форензички испитувања при МВР асистира во постапувањето. Од страна на МВР обезбедени се болниците, каде се сместени повредените, во зависност од повредените ќе бидат извршени разговори со сите контактибилни лица. На сите повредени кои се згрижени во болниците во Скопје им е укажана лекарска помош. Од страна на полициски службеници на СВР Скопје извршени се разговори со над десетина лица, по последните информации кои што ги добив, кои се хоспитализирани во скопските болници. Извршен е разговор и со еден од членовите на бендот ДНК. Распишана е централна потерница за четири лица. Од страна на МВР во координација со јавното обвинителство се постапува во овој момент и во Министерството за економија, од каде се обезбедува документација поврзана со предметната дискотека, како и лица поврзани со истата. До 11:30, според информациите со кои располагам, починати се вкупно 59 лица. Од нив 35 се идентификувани. Од идентификуваните, 31 лице е од Кочани, четири од Штип. Бројот на повредени, по последните информации кои што ги добив до 12 отприлика негде, е 155 лица. Истите се наоѓаат низ повеќе болници низ државата. Уште еднаш сакам да изразам искрено сочувство до семејствата на починатите во оваа ужасна трагедија, во која животот го загуби и еден полициски службеник од полициска станица Пробиштип, кој во моментот бил службено ангажиран, односно постапувал по претходно изготвен план за контрола на угостителски објекти во делот на недозволена трговија со дрога и присуство на малолетници во предметната дискотека. Искрено сочувство и до неговите најблиски. Бев информиран исто така од страна на началникот на СВР Штип дека предметното лице, полицаецот, требало да биде награден за најдобар полицаец на територија на Пробиштип и на територија на СВР Штип. На жалост, таквото одликување ќе биде дадено поскоро. Повелете за Тие четири лица за кои што велите дека ќе има потерница, кои се тие лица? Не би можел сега да искажам. Менаџери на дискотеката или? Не можам во оваа фаза. До сега колку лица се проверени во полициска станица? Не би можел да го кажам и тоа, на жалост. Дали е голема бројката? Не би можел да го кажам и тоа, на жалост. Работиме, значи, вака сега. Работиме интензивно со сите сили со кои што располагаме, вклучени се обвинителство, вклучени ќе бидат повеќе инспекциски служби кои што во текот на денот ќе извршат контроли. Вклучени се буквално сите оние кои што имаат било каква врска во процес на контрола и конкретни процесни дејствија кои што можеме да ги превземеме. Се анализира буквално се што може да биде поврзано со овој ужасен настан. Како во делот на градежно-техничка документација, како во делот на потребни предуслови за ставање во функција на таков објект, како во делот на соодветни лиценци кои што би требало да ги поседува истиот, како во делот на конкретно постапување за време на настанот, како во делот на обезбедување на истиот, постапување согласно правилници, подзаконски акти и така натаму. Во делот на сето она кое што го превземаме во овој момент, не само од аспект на истрага која што ја водиме, туку и она кое што го превземаме како дејствие да се помогне на повредените лица. Премиерот е во контакт со скоро сите претседатели или премиери од соседствово и со голем број на, имаше комуникација со голем број на претседатели од Европа, да речеме, или први луѓе, разговараше и со разговараше и со генералниот секретар на НАТО Руте. Сите изразија огромно сочувство и жалење за настанот и понудија секаков тип на поддршка која што би била потребна на Македонија. Правиме се што можеме да направиме. Ве молам да ги примите оние информации кои што ви ги давам во овој момент, така како што ги давам, затоа што не би сакал да загрозам се она кое што го превземаме како истрага. Дискотеката имала лиценца, тоест сертификат за управување со пиротехнички дејства, бидејќи согласно закон за оружје МВР ги издава тие сертификати и треба да полага. Ќе бидат пренесени до јавноста сите информации кои што се поврзани било како со овој настан. А лиценцата за работа што е до 24 март 2024? Во овој момент, работел без лиценца. Прашањето е зошто не се постапувало до сега? Во овој момент, навистина, ве молам, еве, по трет пат, ве молам за разбирање да не загрозиме било какво дејствие во рамки на самата истрага. А пиротехника ли е причината? Сите информации кои што се поврзани на било каков начин, со било кој детал од оваа истрага ќе бидат споделени со јавноста, ве уверувам. Колку се малолетни? Има и малолетни лица. Кога очекувате да ги објавите имињата на идентификуваните? Рековте 39. Се извинувам. Дали се извлечени сите кои што биле внатре, има некакви информации дека се уште има тела внатре во дискотеката, колку се проценките на бројка што биле присутни во дискотеката? Имате ли таква? Капацитет. Во овој момент не би можел да соопштам таа информација. Колку лица се во критична состојба и од што е главната причина за смрт, дали се задушени или изгореле, имате ли нешто првично? Во овој момент исто така не би можел да дадам таква информација. Рековте ви понудиле помош, поддршка од соседните земји, вие побаравте нешто? Се постапува и во таа насока. Ќе по утврдување на фактичка состојба од аспект на тоа дали можат да бидат транспортирани дел од повредените лица, истите би биле транспортирани во најмодерни, да речеме, установи во Европа, кои што би требало да одговорат соодветно на нивните повреди. Моментално се утврдува фактичка состојба дали можат да бидат транспортирани. Дали до сега јавени идентитетите на лицата за кои што потерници ќе бидат распишани? Нормално дека да. Кој ќе дојде време. Министре, колку е бројот на малолетни што присуствувале во ноќта? Не би можел да кажам сега. Дали до сега правена контрола за малолетници во дискотеката? Видете. Во 2022 е затворена. И кафичот, дискотеката, на истиот сопственик заради малолетници, и потоа му е дозволено да работи пак. Во текот на вчерашниот ден, во текот на вчерашниот ден, по претходно изготвен план, вршени се контроли на поголем број на објекти на територија на Македонија. Вршени се контроли на територија на СВР Скопје, вршени се контроли на територија на СВР Охрид, вршени се контроли на територија на СВР Штип. Еден од локалите на кои што се вршени контроли е токму и оваа дискотека. Полицаецот, колегата кој што загина, загина при вршење на контрола за евентуално откривање на дрога и малолетници. Министре, ова не е можеби прашање до вас, меѓутоа зошто не се појавува градоначалникот на градот Кочани? Значи се случи трагедија од невидени размери. Загина полицаецот. Каде е градоначалникот? Загина и 60. Загина полицаецот и 60 деца загинаа, така. Па да, да, имено. Каде е градоначалникот на Кочани да се појави овде, бидејќи он меѓу останатите бил одговорен за таа дозвола што е дадена дискотеката да работи? Значи, пак ве замолувам, во однос на сите оние процесни дејствија кои што треба да се превземат од кривично правен аспект, ве замолувам. Дали он е предмет на истрага? Ве замолувам за сите процесни дејствија да ги не оставите да сработиме работата како што треба, најефикасно и најбрзо ќе биде сработена и веднаш ќе биде известена. Ама, министре, ова е трагедија која што не се случило во државава од осамостојувањето. И сега јавноста бара некаков одговор. И заради тоа, значи, процесни дејствија и законски дејствија, да, ќе ви дозволам, ама некаква информација треба да добие јавноста. Значи, ве замолувам. Ајде, да. Ве замолувам. Да. По десети пат. Јас ве замолувам за информација. Дозволете да сработиме работата која што треба да ја сработиме. Добро. Нажалост, во овој момент не можам да споделам повеќе информации од оние кои што ги давам. Верувајте ми, многу внимавам што зборувам. Сопственикот, знаете каде е? Дали е приведен сам? Не, во овој момент не можам да одговорам на вашето прашање. Се извинувам. Повици на социјални мрежи бараат исчезнати лица, не можат да ги најдат. Дали сте во контакт со најблиските на оние што биле во дискотеката? Дадени се напатствија до сите болници каде што имаме моментално починати лица, по нивна идентификација да бидат известувани семејствата на истите. Штом имаме идентификација, се известуваат семејствата на починатите. На повредени. Штом ќе имаме нови информации кои што ќе можеме да ги споделиме со јавноста, ќе ви известиме и повторно ќе Чувствувате ли лично одговорност за тоа? Кажав веќе еднаш, да. Чувствувам морална одговорност и мислам дека секој треба, секој кој што бил барем два дена на функција во оваа држава, треба да чувствува морална одговорност за сето ова што се случи. Го кажав тоа веќе. Благодариме.